Najprvo na početku dozvolite da vi go čestitam големиот државен празник 20. октомври, денот на македонската революционерна борба. Нека е чести празник и нека е вечна Македонија. Овој празник е симбол на една мачна, но горда генерација македонци кои живееле во едно тешко време, време во кое Македонија немала свобода. Народот живеел во робство, под постојан терор и во голема сиромаштија. Сепак, и покрај овие негативни обштествени прилики, кои не оделе во прилог на континуираната борба за освободување и формирање на своја држава, нашиот народ имал една карактеристика која била на нивна страна, а тоа биле многодетните семејства. Секој од нашите познати революционери бил израснат во семејство со по 4, 5, 6 или повеќе деца. Тоа била нивната потреба и фактор кој им помогнал со години да го држат отворено македонското прашање и да се борат за слободна и независна Македонија. Почитувани присутни, денес е едно друго време, други предизвици, други идеали. Денес имаме своја држава, имаме слобода и демократија, имаме мир и безбедност, но за волја на вистината, како и други европски земји, се соочуваме со незапрелив пад на наталитетот и намалување на бројот на новородечи. Во последните 50-ти на години бројката на новородени деца во Македонија е за два пати намалена и тоа е голем загрижувачки податок. Тоа доведува до старење на нацијата, а понатаму и до голем број други обштествени проблеми. Токму затоа, владата на Република Македонија во континуитет води политики кои имаат за цел да ги поттикнат родителите да имаат што повеќе деца и да ги прошират своите семејства. Одлука за нас представува големо задоволство фактор што во некои места има потреба за отворање на нови градинки. Новите градинки значат нови генерации и подмладување на нацијата. Таков случај имаме и тука во општина Газивала. Скоро 30 години во оваа општина нема изградена нова градинка. А потребата за ворувавниот дел, а потребата за истото е повеќе од очигледна. Токму затоа ние како влада, заедно со општина Газибаба и градоначалникот Тони Трајковски и со поддршка на градоначалникот Тони Трајковски инвестираме околу 28 милиони денари со што жителите на Јурумлери, Колонија, Идризово, Драма, Гоце Делчев, Трубарево, Еркеле и околните населени места добија нова градинка која ќе згрижува околу 80 деца. Придобивките од овој објект се повеќе кратни. Со отварањето на новата градинка се намалува притисокот кон другите градинки и се отвара капацитет за сместување на децата близко до нивните населени места, што е од важност како за децата, така и за родителите. Свесни за потребата и придобивките од изградбата на вакви капацитети, владата од минатата година започна со реализација на акционен план за реконструкција и отворање на нови градинки на територијата на цела држава, каде што згрижувањето на најмладите е актуелен и долгогодишен проблем. Во рамките на овој план, оваа градинка е трет новоизграден објект од ваков тип што го пуштаме оваа година. А уште три други се во завршна фаза на изградба и планирано е да ги пуштиме до крајот на годината. Воедно, оваа 2013 година извоевме средства за адаптација, проширување и реновирање на дополнителни 15 градинки во руралните средини и со оваа динамика планираме да продолжиме и во наредниот период. Искрено се надевам дека ваквиот наш пристап ќе помогне на многу млади родители во грижата и воспитувањето на своите деца, но и ќе ги поттикне во иднина да го прошират своето семејство. Исто така верувам дека поддршката која што владата ја дава на општина Газибаба со други полиња од значење на граѓаните, како што е изградбата на локалниот пат од Идризово до село Драма, изградбата на новата училишна сала во основното училиште Крум Тошев, на новото фудбалско игралиште во Трубарево, како и почетокот на изградбата на фекалната канализација во Јурумлери, ќе придонесе за подобрување на севкупниот квалитет на живот на граѓаните во оваа општина. Честитам за завршената работа, честитам на Министерството за труд и социјална политика, на
градоначалникот на Газибаба, на градоначалникот на Скопје и на сите оние кои што на било кој начин дадоа поддршка во реализација на овој проект. Нека е со среќа отворањето на новата градинка и нека е за многу години. Благодарам.